Сите истражувања ни укажуваат на фактот дека видеото е основата на маркетингот денес. Во иднина, видеото ќе опфаќа дури 80% од целокупниот искористен интернет сообраќај. Бројките се зашеметувачки, но прашањето е што е она што го прави видеото толку популарно? Видеото достигнува до огромен број на публика. Онлајн видеата станаа примарниот начин преку кој интернет корисниците се информираат. Затоа, ако размислувате за маркетинг, клучно е да го прифатите фактот дека ви е потребно видео за да креирате интеракција кај корисниците. Видеото може да стигне до вистинската публика. Преку сегментација на публиката и таргетирање преку социјалните мрежи, денес многу лесно може вашето видео да го прикажете само на публиката која има најголем интерес од тоа видео. Видеото создава интеракција. Факт е дека денес сме преплавени од информации. Затоа, направете ја вашата видео содржина лесно разбирлива. Според најновите истражувања, една секунда од видео е вредна колку 1,8 милиони зборови. Сето тоа е базирано на старата добра, една слика е вредна 1000 зборови. Затоа не е изненадување тоа што 64% од корисниците онлајн се подготвени да купат производ откако ќе го видат во некое видео. Па веројатно се прашувате, како да имплементирам видео маркетинг за мојот бизнис?